Денеска во јавната општинска установа Библиотека Искра беа доделени дипломи на наградените ученици од основните и средните училишта кои учествуваа на ликовниот конкурс „Книга наместо технологија“, кој се организираше по повод Месецот на книгата. Координатор на проектот е Кристина Георгиевска Атанасова. А јавната општинска установа Библиотека Искра од Кочани го организираше и реализираше ликовниот конкурс со наслов „Книга наместо технологија“. Ликовниот конкурс беше организиран по повод Месецот на книгата од 15 октомври до 15 ноември, на кој што требаше учениците да творат и да ни испраќаат ликовни творби. Ликовниот конкурс беше организиран за учениците од основните и од средните училишта во Кочани и беа рангирани ликовните творби во три категории, односно категорија од шесто и седмо одделение, осмо и девето одделение и категорија на ликовни творби од учениците од средното образование. Ликовниот конкурс, целта, односно приоритет ни беше на ликовниот конкурс во време на пандемија, односно во време на ограничено движење на сите нас, посебно на децата, ограничено движење, а дома да посветат повеќе внимание на креативни работи, отколку да се дружат само со средствата на модерната технологија. А па така, приоритет ни беше да посветат внимание на книгата, односно да се дружат со книгата, а преку ликовниот конкурс да бараат инспирација во неа и своите впечатоци да ги стават во своите ликовни творби. Целта да се организира ваква активност е во услови на пандемија, кога учениците не одат на училиште, односно следат онлајн настава, да се мотивираат и почесто да другаруваат со книгата.